Добар ден и ви благодарам што сте со нас. Ова се насловите. Скопје е најдоброто можно место каде што би сакал да ги повикам лидерите на Европската унија. Сега вие завршите ја вашата работа. Председателот на Европскиот совет Туск во Македонија со силна поддршка за датум за преговори во октомври. До крајот на неделава можни преговори за Законот за јавно обвинителство. Јовески ги додели првите овластувања на поранешни обвинители од СЈО. Адвокатката на Јанева поднесе барање за укинување на притворот. И основите поради кои што се бара укинување на мерката притвор се дека таа практично повеќе не е на незината функција како специјален јавен обвинител. Антикорупцијска открила неправилности при рентањето на службената канцеларија на екс-председателот Иванов. Канцеларискиот простор е обезбеден во нетранспарентна постапка. Антикорупцијска манипулира. Киријата не е 4500, туку 1950 евра. Возврат Иванов. Пожар во Прилепско. Населбата Селце во огнена опсада. Скопје е најдоброто место од каде може да им се порача на европските лидери дека сека тие се на ред да ја завршат нивната работа. Изјави председателот на Европскиот совет Доналд Туск за време на неколку часовната посета на Македонија. На средбите со премиерот Заев и со председателот Пендаровски очигледно станало збори за случајот Рекет, како дел од заложбите за справување со организираниот криминал и корупцијата. Јован Јорговски го имаме во живо. Јован, ајде да чуеме која беше клучната порака од високиот европски гости. Порче за администрацијата во заменување во Брисел нема дилема дека земјава заслужила датум за почеток на преговори со Унијата. Токму тоа денеска го повтори и председателот на Европскиот совет Доналд Туск по средбите со државниот врв. Сепак, најважната порака која што Туск ја упати беше до европските лидери, односно апел до нив час поскоро да дадат датум за почеток на преговори на земјава идниот месец. Сите услови според него се исполнети, а Македонија направила многу на патот кон Европската унија и сега, како што кажа Туск, редот е на Европската унија да го заврши својот дел. Председателот на Европскиот совет упати и пофалби за досега стореното, особено во справувањето со мигрантската криза, но и договорите со Грција и со Бугарија. Не изостана ниту темата за владење на правото и борбата против криминалот и корупцијата. Рано утринава Туск се сретна и со председателот Стево Пендаровски, како што известуваат од кабинетот на Пендаровски, темата исто така била посветена на европската перспектива на земјава. Сепак, повеќе за тоа и деталите предлагам да ги погледнеме од прилогот кој што го подготвивме. Европските лидери да го исполнат својот дел и да испорачаат датум за почеток на преговори идниот месец, порача првиот човек на Европскиот совет Доналд Туск по средбите со државниот врв. Скопје според него е најдоброто место од каде може да ја упати оваа порака, бидејќи земјава, како што кажа, испорачала многу на патот кон полноправно членство. Ги изразив јасно своите лични ставови во јуни. Вашата земја во последните две години направи се што се очекуваше од вас. Скопје е најдоброто можно место каде што би сакал да ги повикам лидерите на Европската унија. Сега вие завршите ја вашата работа, затоа што Северна Македонија веќе си го заврши своето. Туск ја пофали владата за справување со мигрантската криза, договорите со Бугарија и Грција, како и заложбите за владење на правото и борбата против корупцијата. Токму тоа е важен тест за земјава во пресреден октомврискиот совет. Случајот Рекет за премиерот Заев е показател за независноста на судството и политичката волја за борба со криминалот и корупцијата. Јас сакам да биде кристално јасно дека не постои сомнеж во Брисел во врска со вашата политичка обврска кон владењето на правото и борбата против корупција. Во тие рамки ги гледаме и дебатата за законот за јавното обвинителство. Случајот Рекет е силен тест за судството и за успех на реформите. Институционалното разрешување на овој и на сите случаи случаеви ќе ја докаже независноста на правосудниот систем и јасната политичка волја за борба против корупцијата.
Председателот на Европскиот Совет рано утринава се сретна и со председателот Пендаровски, каде, како што информираат од неговиот кабинет, Пендаровски кажал дека очекува позитивна одлука од Европската Унија во октомври, која ќе ги цени напорите на државата и ќе одреди датум за почеток на преговори. Подршка за почеток на преговори инаку пристигна и од европските социјалисти, по-конкретно од председателот на Европската партија на социјалисти и поранешен премиер на Република Бугарија Сергеј Станишев, кој изминатите два дена е на средби со државниот врв, каде ја пренесува поддршката од пратеничката група на европските социјалисти. Тој денеска се сретна и со вице-премиерката Радмила Шетеринска, каде како тема на разговор била токму поддршката од европските социјалисти. Како што кажав, предлагам да ги погледнеме тука и тие изјави. Историческиот договор од Преспа, договора за пријателство с Българија са многу важни стъпки напред към членството на Република Северна Македония в Европейския съюз. И аз от името на социалистите в Европа, на цялото ни семейство и днес, и вчера на срещата с премиера Заев, казах, че ние категорично подкрепяме и настояваме октомври месец съвета на Европейския съюз на базата на докладите на комисията да вземе решение и да започне преговорите. Хората, гражданите на вашата страна заслужават това. Го чекаме октомври со голема доза на амбициозност и оптимизам. И ни беше задоволство и денеска што чувме дека социјалистите и демократите во Европскиот парламент силно ќе поддржат одлуката Европската Унија да започне преговори со Република Северна Македонија. Јован, станува очигледно дека скандалот рекет бил тема во разговорите, бидејќи двајцата излегува со став за важност од владење на правото и брзо процесуирање на делата со криминал. Во тој корпус, Брисел го очекува и носењето на законот за јавно обвинителство. Најавено е до крајот на неделава експертските групи повторно да седнат на преговарачка маса. Што ново се случува еве во оваа насока? Проче за сега се останува на вчерашните најави дека до крајот на неделава ќе има можна средба помеѓу работните групи од власта и опозицијата, се чека и на тоа власта да се произнесе за предлогот од ВМРО-ДПМН за новиот закон. Тоа што за сега се знае е дека предметите на СЕО продолжуваат пред Скопскиот кривичен суд. Сепак, повеќе детали на таа тема предлагам да погледнеме од прилогот кој што го подготви колегата Михајло Видимлиски. Уште утре обвинител назначен од Државното обвинителство ќе застапува предметот СЈО пред Скопскиот кривичен суд. Станува збор за случајот Монструм, кој од Државното премина во рацете на СЈО. Не го застапува обвинителите Фатиме Фета и Гаврил Бубевски, Државниот обвинител Љубомир Јовески. За Канал 5 вели дека приоритет на Државното обвинителство се предметите кои се во судска постапка. За истрагите и предистрагите дополнително ќе се одлучува. Приоритетни се предметите кои веќе се во судска постапка. Веќе утре имаме судење на кое ќе се појават обвинители кои беа во СЈО, а сега предметот е во надлежност на Државното обвинителство, а кои ќе бидат назначени од Јавното обвинителство. Наскоро ќе донесеме одлука за тоа кои обвинители ќе ги застапуваат и другите предмети преземени од СЈО, вели Јовески. Извори од СЈО за Канал 5 брифираат дека очекуваат решение за сите предмети кои тие ги застапувале и останатите судења да продолжат без одложување. По одлуката на Советот на јавни обвинители да се вратат во матичните обвинителства, велат неизвестно е дали тоа ќе биде трајно решение или ќе се оди на варијантата што ја спомена Колевски, со нова систематизација да се зголеми бројот на места во организиран криминал и корупција и по спроведен конкурс да преминат таму. Опција што според нив е реална. Јовески за Канал 5 вели дека се размислува во таа насока, но за сега тоа не е приоритет. Тие и денеска се на своите работни места на Рузвелтова. Обвинителите од специјалното јавно обвинителство се уште доаѓаат на своите работни места бидејќи се уште не ги добиле решенијата од Советот на јавните обвинители да се вратат во матичните обвинителства, но и добиле задолжение од Државниот обвинител да ги чуваат предметите кои што ги застапуваат. Во меѓувреме власта го разгледува новиот предлог закон за јавно обвинителство што вчера го достави опозицијата. Очекувањата се дека до петок работните групи повторно ќе седнат на заедничка маса, но од Министерството за правда вела дека засега средба официјално не е закажана, иако не ја отфрлаат можноста тоа да се случи наскоро.
Да се задржи актуелната организација на јавното обвинителство, шефот на обвинителството за организиран криминал и висока корупција, кој ќе ги преземе и надлежностите од ЦЈАО, да се избира по предлог на опозицијата и за позицијата да може да конкурираат и професори со право, се дел од измените што ги предлага ВМРО-ДПМН. За крај само да кажам дека европската перспектива, европската агенда на земјава ќе се најде пред пратениците од германскиот Бундестаг на 25 и 26 септември, а потоа евентуалната позитивна одлука на Берлин, вклучително и на останатите 27 земји членки, ќе се најде пред европскиот пред Советот на министри на Европската унија на 15 октомври, а нивната одлука потоа ќе треба да биде потврдена и од Европскиот совет два дена подоцна, односно на 17 октомври, за точно еден месец од сега. Сепак се уште станува неизвестен ставот на најголемите скептици на проширувањето, Франција и Холандија. Тоа се сите детали. Борче? Ти благодарам. Јован Ѓорговски беше тоа во живо околу денешната посета на Туск на Македонија. Адвокатката на поранешната специјална обвинителка Катица Јанева, Ирена Фрчковска, за Канал 5 потврди дека поднела барање до судот за укинување на мерката притвор за Јанева и дека одлуката ја очекува до петок, кога на Јанева и истекува и 30-дневната мерка притвор. Недвижен имот и други мерки на обезбедување ќе биле понудени како гаранција, велат од одбраната. Предходно во телевизиски настап Фрчковска изјави дека здравствената состојба на Јанева и била влошена. Извори од затворот Шутка пак велат дека нејзината здравствена состојба била стабилна. Михела Димовска. Здравствената состојба на поранешната специјална обвинителка Катица Јанева е стабилна и не е промената откако таа е влезена во притвор, велат од затворската управа во Шутка, откако незината адвокатка Ирена Фрчковска излезе со тврдење дека незината состојба е влошена, особено психичката. Од затворот велат дека Јанева уште кога е примена има одредена дијагноза за која пие соодветна терапија, но стручни лица редовно ја следат незината состојба. Нарушувањето на здравјето заедно со префрлањето на предметите во редовното обвинителство се очекува да бидат главните аргументи на одбраната, која веќе до судот поднела барање за укинување на мерката притвор. Значи, основите поради кои што се бара укинување на мерката притвор се дека таа практично повеќе не е на незината функција како специјален јавен обвинител и во таа смисла не може ниту предпоставено да влијае ниту на предметите кои што ги водеше СЈАО, ниту на сведоците, односно обвинителите кои што беа нејзини помошници во специјалното јавно обвинителство. Дополнително и основот дека е разрешена и од јавен обвинител во Гевгелија, оди во прилог на овој наш навод. Одбраната ќе бара укинување на притворот со депонирање на соодветна гаранција во недвижен имот. Според анкетниот лист од Антикорупцијска, Јанева пријавила дека поседува земјоделско земиште, куќа и плац во Гевгелија и во околината и два стана во Скопје, кои се водат на име на незините две деца, синот и ќерката. Поранешната обвинителка има неколку моторни возила на незино и на име на децата. Во две македонски банки пријавила и 4 депозити во вкупна вредност од близу 7 милиони денари. Јанева, според информациите, е сместена во женскиот дел во истражниот затвор во Шутка во посебен дел, а келијата ја дели со уште една притвореничка. Осомничена е во случајот рекет, а од вчера, освен што и престана мандатот во СЈО, повеќе не е ни обвинител во основното јавно обвинителство во Гевгелија. 30 дена притвор кои беа определени завршуваат за 2 дена. Дали обвинителството ќе побара продолжување на притворот или определување на други мерки, за сега е непознато. ВМРО-ДПМН е настапи со иницијатива за формирање анкетна комисија која би го прочешлала финансиското работење на СЈО. Од СДСМ првично се спротиставија на оваа иницијатива. Јулијана Николовска. ВМРО-ДПМН предлага да се формира анкетна комисија која што ќе има за задача да истражи како се трошеле парите во изминатите 4 години во специјалното јавно обвинителство под раководство на Катица Јанева. Антонио Милушевски вели ке предложат на седниците на комисијата да присуствуваат и представници на американската, холандската и шведската амбасада поради нивната финансиска поддршка на СЈО. Анкетната комисија не би се занимавала со било какви обвинителски или судски предмети, бидејќи не сака ниту може да биде
обвинител ниту судија, но би го утврдувала начинот на материјално и финансиско работење на обвинителството, почитување на постоечките законски процедури и деловодници внатре во самото обвинителство, законитост на постапките при вработување во самото обвинителство, утврдување на можни конфликтни интереси или непотизам при вработување. Парламентарното мнозинство во првичната реакција не дава подршка за формирање на вакво тело во собранието. Антонио Милошовски, човек осомничен во предмет на специјалното јавно обвинителство, сака да ја разгледува работата на специјалното јавно обвинителство. Лично за мене е сосема неприфатливо, очигледна е паниката во ВМРО-ДПМНЕ и продолжуваат во обидот да си ги амнестираат криминалот и криминалците во нивните редови. Едно нешто можам со сигурност да им порачам, дека како што не успее да ги спречат предметите да пропаднат на специјалното јавно обвинителство, исто така нема да успеат да се спасат од одговорност. За формирање на анкетна комисија потребен е предлог до собранискиот председател поддржана од 20 пратеници, кој што потоа ќе треба да биде изгласан и на пленарна седница од мнозинство пратеници. Јужнокорејскиот опозициски лидер и две пратенички ги избричија главите во знак на протест против персоналното решение за нов министер за правда. Антикорупцијската комисија го разгледа случајот со инспекторот од Образовниот инспекторат, која алармираше јавноста за незаконското стекнување со повисоки звања од Државниот Тетовски универзитет на тројца функционери на ДУИ. Антикорупционерите најавија и представка за киријата за канцеларии на поранешниот председател Иванов, за што се залагат да му се најде простор во јавен објект. Од канцеларијата на Иванов велат антикорупцијска манипулира. Тамара Стојкова. Антикорупцијска ќе го сели Иванов од Џевајр. Од владината служба за општи и заеднички работи ќе бараат да се раскине договорот за закуп на канцеларијски простории, а експредседателот ќе мора да се префрли во нови простории во државна собственост. Председателката на комисијата Ивановска ги потврди и наводите дека договорот за закуп бил склучен нетранспарентно. Начинот на кој е дефиниран членот 4 од законот не е исклучена можноста на поранишните председатели да им се обезбедува канцеларијски простор кој што е во собственост на државата, без притоа да се плаќа закупнина. Канцеларискиот простор е обезбеден во нетранспарентна постапка од лице кое е во блиски релации со корисникот на просторот. Комисијата ќе поднесува иницијативи до Уставниот суд и Законодавниот дом. Сметаа дека треба да има одредени кратења во привилегиите на сите председатели на кои им завршува мандатот, бидејќи трошоците за нив се луксус. Со реакција се јави Иванов, бара од антикорупцијска да ги произнесе вистинските информации за имотот кој го поседува, смета дека се кријат политички побуди, поради кои како што наведува тој се наштетува врз неговиот углед. На денешната седница, комисијата го разгледа и случајот на просветниот инспектор Илиевски. Да се покрени иницијатива за утврдување на одговорност на ова службено лице пред надлежниот орган, тоа е инспекцијскиот совет, бидејќи не е постапило согласно етичкиот кодекс на инспекторите, член 17, став 4, каде што исто така стрикно наведено дека кога ќе дознае за постојање на состојба на сувени интереси, инспекторот е должен да се извини. За актуелниот директор на МЕПСО Василевски, екс-директорот Нелен Миновски и уште пет други функционери за кои се бараше утврдување на одговорност по предходно отворени постапки, утврдено дека нема елементи за повторно постапување на истите. Потегот на вице-премиерот Бујар Османи да ги посетува институциите и да проверува дали тие го почитуваат законот за употреба на јазиците ги вжешти социјалните мрежи. Комуниколозите велат дека повеќе лошо отколку добро прави Османи со ваквата активност, зашто имало кој во државата што е задолжен да го контролира спроведувањето на законите. Не се исклучува можноста Османи тоа да го прави како дел од партискиот пиар во пресрет на Конгресот на ДУИ. Андријана Лазова.
Како евроинтеграциите се поврзани со двојазичните табли? Зошто вице-премиер контролира во неработен ден? Зошто зборува на телефон додека вози? Ова се само дел од прашањата кои останаа неодговорени по акцијата на заменик-премиерот Бујар Османи, кој викендов сврта неколку кругови низ главниот град, за да провери кои од директорите на институциите се уште има поставено табла само на македонски јазик, а не и на албански, но и со старото државно име Република Македонија. Според професорката Јасна Бачовска, обиколката на вице-премиерот може да има контраефект и ги подгрева меѓуетничките страсти. Секако дека има негативни реперкусии во јавното мислење, во подгревање на националистичките страсти. И затоа велам дека баш политичарите поради условите во кои што живееме треба да манифестираат една поголемо ниво на обштествена одговорност. Да не биде сето тоа на нивото на трка по гласови, зајакнување на своите политички позиции кај своето бирачко тело. Објаснување и зошто ургира кај директор за едноязична табла на влесна институција лично од Османи се уште нема. Од секретаријатот за европски прашања со кој тој раководи, го правдаа дека законот за јазици е владина обврска и бидејќи се работи за обемен процес, сечија проверка, надзор и информирање било добре дојдено. Ало, добар ден. Бујар Османи на телефон. Како сте, директор? Да, ја во сабота се јавувам, меѓутоа сакав да те прашам, бидејќи сум тука пред институцијата, гледам ова таблава е едноязична само. Како ви е планот за заменување? Според некои анализи, мотивот за постапката на Османи може да се бара и во предстојниот конгрес на ДУИ, закажан за ноември, на кој доколку Ахмети одлучи да се повлече, ќе треба да се избере нов лидер, а токму Османи се смета за еден од кандидатите за негов наследник. Се институционализира иницијативата за промена на изборниот модел. Неколку пратеници бараат средби со Заев Мицкоски Ахмети, како и со председателот Пендаровски. СДСМ и ВМРО ДПМН, како најголеми партии, велат вреди да биде разгледана иницијативата. Бараме да бидеме вклучени во процесот на измена на изборниот законник, на кој сме обврзани како држава по забелешките на ОПСЕ и ОДИХИР од последните парламентарни избори. За таа цел, вчера писмено преку архивата побаравме состанок со председателот на Собранието Талат Џафери и со председателите на трите партии СДСМ, ВМРО-ДПМН и ДУИ, кои го водат овој процес. Цениме дека на ваков начин ќе се обезбеди поголема транспарентност и инклузивност на целиот процес, како и почитување на волјата на оние граѓани кои очекуваат демократизација на земјата преку измени во изборниот модел. Голем пожар околу Прилепскиот манастир Свети Димитрија во близина на населбата Селце. Гори ниско стеблеста шума и трева, а во гаснењето на пожарот се мобилизирало и локалното население. Зоран Момировски се јавува од Прилеп. Над 500 ученици од Прилепското основно училиште Климент Охридски, кои биле на еднодневна екскурзија, ведна се евакуирани, откако наставниците забележале пожар во близина на приградската населба Селце. Од огнот засилен од ветар, гори сува трева, ниско стеблеста шума и млади борови насади. Забележавме пожар, децата беа небезбедно, успеавме да ги евакуираме и во колона да ги повлечиме од манастирот, од пожарот, безбедно према Прилеп. Имаше малку паника, ама успеавме да ги спуштиме безбедно. Поради опасност пожарот да се прошири кон манастирскиот комплекс Свети Димитрија и кујките од населбата, покрај екипи од територијалната противпожарна единица, вработени и цистерни од јавно-комуналните предпријатија, локалните власти побараа да интервенираат и авиони за гасење на пожар. Целта е огнот да се пренасочи кон врвот на планината Селечка. Пожарот веќе беше стигнат на 50 метри воздушна линија од манастирот Свети Димитрија. Имаше дојдено неколку граѓани од последните куќи на селото и некои работници од работилниците што се во близина на селото, каде што гледав и пожарникарите каде што го гаснат пожарот, одма побаравне воздушна поддршка. Очевидци тврдат дека скоро истовремено, додека бил забележан пожарот близу Селце, појавени се нови кај селата Саждево, Јакреново и пред Тополчани.
Официално, човечки фактор е причината за овие и предходните десетина пожари. Од надлежните се уште нема конкретна пријава за ниту еден подметнувач на огнот. Се зголемува притисокот на Балканската рута за мигрантите од конфликтните подрачја што се упатуваат кон Западна Европа. Секојдневно слушаме за откривање нелегални минувања на мигранти низ земјава. Како што говори вчерашниот настан во Куманово со превртување на камион со 80 мигранти. Гоце Герасимовски за најавито Турција дека ќе ги подигне рампите за бегалците. Навидум обичен товарен воз ита кон Македонија, но сенките од вагоните откриваат дека меѓу нив се кријат луѓе. Седнати на праговите што ја поврзуваат композицијата, стотици мигранти возот го користат да се пробијат близу македонската граница. А потоа, кој како умее, дел остануваат со надеж дека нема да бидат откриени од граничарите, останатите. Среката ја бараат пеш преку околните шуми. In Afghanistan is very war. And very problem Taliban. Afghanistan have Taliban, Daesh. I try to go in Macedonia, then Serbia, and then Germany, France. It's good, but Greece is no give me home and no have food. I stay here like one year. I stay here and no give me home, no nothing here. I want to go. Репортажата на Reuters недвосмислено упатува дека расте притисокот на јужната граница. Само во август 9000 мигранти влегле во Грција најмногу за еден месец во последниве три години. Од македонското МВР немаат прецизна бројка за последниот месец, но од јануари до јуни регистрирале над 10000 илегални преминувања. Мигрантската криза станува се погорлива тема во Европската Унија, особено откако турскиот председател Ердоган се закани дека веќе не може да го издржи притисокот од Сирија, од каде дошле над 3,5 милиони бегалци. Bu yükü sadece biz mi çekeceğiz? Biz de kapıları açmak zorunda kalırız. Предходно и Грција порача дека не е способна самата да се бори со новиот бран, особено откако за еден ден стотици мигранти се истоварија на Лесбос и Хиос. Проценките се дека само во бегалските кампови на неколкуте острови има над 25.000 мигранти. Новини за болните од леукемија, посебно за жените кои покрај овој здравствен проблем може да забременуваат. Мирјана Мирчевска-Ивановиќ. 160 луѓе во Македонија имаат ХМЛ или хронична миелоична леукемија. Состојбата со лекови за сега е добра. Имаме и втора генерација, и трета генерација на тирозинкиназа инхибитори. Имаме сега во обид и нов лек кој се работи, кој уште во фаза на испитување, а стимени во страна на Новартис, така да очекуваме дека и он за релативно кратко време ќе биде ставен во широка употреба. Од клиниката за хематологија професор Оливер Карамфиловски објаснува дека новите терапии влијаат и помагаат за одржување на животните нормални функции. Што ни недостига? Недостигаат клинички студии. Ние практично сите пациенти ги ставаме на терапија по сознание од поразвиените и подобрите од нас. Тоа што е тренд во светот од прилично одамна, бидејќи има обсервации кои што траат веќе и 7-8 години, тоа е обидот за прекин на терапија. До сега пеевме една песна дека терапијата со тирозинкиназните инхибитори со било кој од било која генерација е доживотна терапија. Дели од предавањата беа и дали заболените со ХМЛ може да продолжат со репродукција. Во Македонија неколку пара без разлика дали мажот или жената е со ХМЛ, имаат своји деца и живеат нормален живот. Во Македонија има, ние не сме ништо поразлични од светските статистики, така да веќе тука е прашање на избор, прашање на сето тоа. Наша задача како клиничари е да ги понудиме сите опции. Светскиот ден е избран 22.9. поради символиката на двата хромозоми 9 и 22, кои преку својата деформација и дислоцирање на одредени делови се причина за настанување на болеста. Скопскиот градоначалник се пофали за сработеното на планот на велосипедските патеки. За две години од сега, Скопје ќе биде велоград со развиена велосипедска мрежа, што ги поврзува сите населби во нашиот град.
Развивањето на велосипедската мрежа е основен предуслов за унапредување на велосипедизмот како одржива алтернатива на автомобилскиот сообраќај. Со тоа едновремено се бориме и против сообраќајниот метеж предизвекан од прекумерната употреба на автомобилот како превозно средство во урбаните средини и против аерозагадувањето. И финишираме со уште една информација, односно куриозитет од светот. Хван Кјо Ан вчера вечер си ја избричи главата пред своите сопартици и новинарите во знак на револт кон власта. Со овој чин, опозицијата протестира против именувањето на новиот министер за правосудство, Џо Кук, чие семејство е вмешано во корупцијски скандал. Поради истата причина, минатата недела се избричија и две пратенички од опозицијската конзервативна партија, кои бараат од премиерот Мун Џаеин да го смени Чо. Инаку Чо Кук, професор по право и близок до јужнокорејскиот председател, ја презеде функцијата минатиот месец. Тоа беше се во Централните вести. Благодарам за вниманието. Пријатна вечер.